За жал, секаде се помируваат на политичка линија. Кај нас нашата историја ни диктира друг развој. Ние секогаш сме биле делени на национална линија. Нашите создале не политички партии во Македонија, создале национални партии, национални ориентации. Помирувањето, ако зборуваме за такво, треба да биде помирување на македонската национална основа. Тука треба да имаме помирување. А не помирување еден бил против македонскиот јазик, македонската држава, македонската нација, другиот бил за и сега ќе ги помируваме. Што ќе ги помируваме тука? Нема помирување. Ниту па денеска можеме да имаме помирување со оние што не ја признаваат македонската нација, македонскиот јазик, македонската црква, македонската современа Република Македонија. Тука нема помирување. И нема зошто да разговараме за помирување. И мора да знаат сите тие политички сили и денеска што настапуваат со некаков напад на македонизмот, така наречен македонизам, а тоа значи на самите себе си, застануваат на една друга национална позиција. Тука немаме што да се помируваме. Тоа или ќе бидеме, или нема да бидеме. Тоа значи помирување нема. Друго е прашањето за политички партии. Политичките партии секаде во светот си водат една политика, водат политичка борба, ама националното тело не го делат. Вие гледат дека нашите политички партии веќе почнаа да се делат како да се од различни националности. Самата македонска маса и се создава почва наново да почнеме ние да се делиме на национална основа. Тоа е најлошото што може да се случи. Овој народ мора да биде свесен за таа опасност, што денеска ни се предочува пред нашето собствено лице. Тоа е суштината на барањето национално помирување. Не може да има, колега, не може да има, не смее да има и не треба да има воопшто разговори на македонците како од позиции на различни националности. И тука немаме разговор. А најмалку ние како наука. За се друго можеме да разговараме. За се друго можеме да се договараме. Тука немаме ни разговор, ни договор. Имаме една национална основа што веќе овој народ ја постигнал во степенот на својот развиток и не можеме ние да се враќаме назад во епохата на меѓу пропагандните борби. Кај нас основите се оставаат на националниот момент. Кој национален? Националната компонента. Кој национален? Затоа што се инфилтрираат тука мисли. Кој национален? На која нација? На која нација? Јас ве молам, ова што го читам деновиве, за која нација зборува? Тоа прашам и јас. Па мислам дека е сосема јасно и овој народ мора да знае. Да, се работи овде за делба на македонското национално тело. Точно. Се бараат тука некакви бугарски чувства, бугарска историја. Можеме ли ние денеска да бидеме македонска нација од 44-та година, а да немаме историја, да немаме култура, да немаме јазик, кој вештачки некој ни го создал? Тито дошол да ми создаде јазик. Како Мисирков да беше воспитаник на Тито. Или Чуповски да работеше по директивите на Тито. И уште по-трагично, 50 години резултати, 50 години институции, 50 години интелигенција, 50 години државна суперструктура, сето тоа треба да се скокне, па за да се дојде до тоа. А тоа е проблемот. Тоа е враќањето назад, за мене, значи војна. Тоа е најмалку проблем. Јас не гледам никакво ни потреба, ни можност, а уште повеќе да го поставувам тоа прескокнување како проблем. Тоа се поставува. Работата е што степенот на развитокот на нашиот народ, степенот на развитокот, доведе до тоа ние денеска да имаме собствена национална